Дозволете ми да ве поздравам и да ви посакам добре дојде на традиционалната манифестација Избор на спортист на годината. Изминатата 2013 година, Општина Радовиш беше исполнета со бројни спортски настани, тргнувајќи од голем број на надпревари, турнири, спортски манифестации, нови спортски терени и слично. Еве да го искажам и моето задоволство што вече нова убава манифестација, спортска манифестација, ќе имаме прилика да направиме една убава ретроспектива за сето она што се случуваше во спортот во Радовиш, а според моје лично убедување, во убедување на сите оние любители на спортот и на спортистите, мислам дека 2013-та е една од поуспешните години за Општина Радовиш во делот на спортот од секој аспект. И во делот на инвестициите што ги имаме направено во делот на инфраструктурата за спорт и рекреација, изградбата на сите тие мултифункционални игралишта, изградбата на односно додирувањето на градскиот фудбалски стадион, генерално значи помагање на сите спортски клубови, соеден збор и сите тие спортски резултати кои што не осликаа како успешност во 2013 година, не прават нас лично да бидеме горди и задоволни за сите оние вложени средства во спортот и во спортските активности на нашите клубови, а тие не се за нас ни малку, ни многу, но сепак, еве, покажавме дека со таа инвестиција наша од 5,3 милиони денари за помагање на сите спортски манифестации, дека вие на најдобар можен начин ги оправдавте тие вложени средства и направивте да и вие се чувствувате горди, а особено да бидеме горди и ние како локална самоуправа, а и градот воопшто на сите резултати кои што беа постигнати на спортско поле. Благодарница доделува на Општински фудбалски сојуз од Радовиш. Благодарница се доделува на фудбалскиот клуб Изведен Оравица. Благодарница за афирмација на фудбалот фудбалски клуб Готен Подареш. Благодарница на фудбалски клуб Бобовец Инјево. Благодарница на фудбалски клуб Бунарджик Бучи. Благодарница на фудбалски клуб Извор Сениори Калугерица. Благодарница на фудбалски клуб Плачковица Радовиш. Доделуваме благодарница за афирмација на училишниот спорт. Општина Радовиш доделува благодарница на Општински сојуз на училишен спорт. За постигнатите резултати и успеси во училишниот спорт доделува благодарница на училишен спортски клуб Крсте Петков Мисирков. Општина Радовиш доделува признанија за посебно достигнување во спортот на велосипедски клуб Свиок. Благодарница за посебно достигнување џудо клуб Сенсеј. Благодарница за посебно достигнување, т.е. признание на спортски риболовен клуб Краб. И признание за посебно достигнување во спортот Алпинистички клуб Плоча. Статуетка и признание за учество и постигнување на резултат од меѓународен карактер се доделува на Александар Стојанов. Статуетка и признание за учество и постигнување на резултат од меѓународен карактер на Мите Здравев, учесник. Плакета на Ѓорги Тргалинов за повеќе годишен придонес во фудбалот во Општина Радовиш. Втората плакета на спортски работник за повеќе годишна работа и афирмирање на спортот во Општина Радовиш се доделува на господинот Стојче Тонев. Плакета за спортска надеж на годината во категорија пионери Давид Мијалов. Триатлонец во триатлон клуб Анада, државен првак и голема надеж во овој престижен олимписки спорт. Плакета за спортист на годината во категорија кадети Герче Батевски, Борачки клуб Бучим Радовиш. Плакета за спортист на годината Диме Димов. Фудбалер и најдобар поединец во фудбалскиот клуб Металург и новоосвојувач на шампионската титула во првата најдобра фудбалска лига и најдобар поединец на традиционалниот 6 ноемврски турнир во Општина Радовиш. Општина Радовиш доделува плакета за спортска екипа на годината. Боречкиот клуб Бучим од Радовиш.
шампиони во борење слободен стил во Република Македонија за 2013 година. Спортист на годината во категорија сениори е прогласен Благојче Трајковски. Голман и најзаслужен поединец во екипата на ракометниот клуб Радовиш, која моментално е на високото четврто место, кој е носи во плейофот за шампионската титула на Република Македонија.